Вчера по завршувањето на изборите, односно затворањето на гласачките места и соопштувањето на првичните неофицијални резултати, двете екипи на Канал Плус телевизија беа присутни во штабот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз и Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Штип. Еве дел од атмосферата од штабовите на двете политички партии и изјавите на координаторите. Еве и самите видовте каква е атмосферата. Тука до мене е координаторот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип, каде ќе ни ги соопштат првичните неофицијални резултати во 80 избирачки одбори во Штип. Еве, координаторе Ивановски, кажете ни како е состојбата со гласовите тука во избирачките места во Штип? Добро вечер на сите. ВМРО-ДПМНЕ во Штип победува. Од досегашните неофицијални шеесетина проценти обработени гласови, ВМРО-ДПМНЕ во убедливо водство во повеќе од 1500 гласови до сега. ВМРО-ДПМНЕ во Штип победува. Штип и штипјани гласаа за подобар живот во Македонија. Како општинска организација сме задоволни од текот на гласањето во текот на денот и сме задоволни од резултатите кои што ги постигнавме со гласањето во текот на денешниот ден. Иако Штип имаме разлика, минус разлика од 1000 гласови, сепак во споредба со претходните резултати од минус 7000 разлика, можеме да рачунаме дека Штип е победник. Штип гласа за промени. Штип гласа за промени, Македонија гласа за промени, Македонија денес гласаше за подобар живот.